بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dragi braća, cenite sestri, često pati našite luđe, vernici i vernički, muslimani i muslimanki, zna da se požalat od vremeto, od zdodevnosti, od monotonijata svekodnevno koja ги opfača. Nije će im ponudime еден рецепт како да го исполнат времето со нешто што ќе им користи на идниот свет. На денот кога нема да користи ништо друго освен добрите дела, иманот и она што човекот ќе го направи во име на Аллах Субханеху ва Тааля. Со нас е еден величествен хадис кој оценет за сахих од Шех Албани. Хадис го бележи имам Ахмед и го бележи имам Несаи во Сунен Ал-Кубра, дека еден ден Умму Хани бинт Еби Талиб ради Аллаху Анха, Умму Хани, черка на Ебу Талиб, од друга страна братучетка на Аллаховиот пејгамбер со селем и сестра на Алија ради Аллаху Анха. Таа раскажува дека Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ва саллем мерре би јаумен Расулуллах салаллаху алейхи ва саллем. Еден ден Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ва саллем поминал покрај незе. И таа му рече: ја Расулуллах, инни кад кебирту ва дауфту, фамурни би амелин амелуху ва наджалисе. Аллахов пратенику, јас сум стара жена, јас сум немочна жена, па затоа посочи ми некое дело кое ќе го правам, а јас сум во седечка состојба. Вие, драги браќа, сега дело кое ќе го прави, додека е во седечка состојба, поради неможноста да прави некое друго доброволно дело, поради длабока старост и поради немоќ. Погледнете сега Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ва саллем како ја поучува. Пратеникот салаллаху алейхи ва саллем и вели: سبح الله مية تسبيحة. Слави го Аллах 100 пати со зборовите Субхан Аллах. Тие ти се рамни како да ослободиш 100 робови од потомството на Исмаил алейхи салам. 100 пати Субхан Аллах рамно на ослободување на 100 робови од потомството на Исмаил алейхи салам. واحمد الله مية تحميدة فإنها تعدل لك مية فرس. Заблагодарим се на Аллах 100 пати со зборовите Алхамдулилах. Тие се рамни како да поделиш на Аллаховиот пат 100 кони мусреѓе мукалледе, 100 кони кои се наседмани и кои се зауздани и ги подариш на Аллаховиот пат. وكبر الله مية تكبيرة и величај го Аллах со зборовите Аллаху Акбер 100 пати. Тоа ти е рамно како да поделиш на Аллаховиот пат 100 камили опремени на Аллаховиот пат. وهللي 100 مرة и изговарај 100 пати لا إله إلا الله فإنها تملأ ما بين السماء والأرض. Овие зборови ла иле иле Аллах го исполнуваат просторот меѓу небесата и земјата. И тој ден никој нема да дојде со поврно дело кое ќе му се крене кај Аллах Субхану ва Тааля од тебе, освен оној кој ќе му направи истото или во поголем број ги изговори тие зикрови. Овие зикрови, драги браќа, не зема повеќе од 5 минути. Па затоа да го исполниме нашето време со овие зикрови кои се величествени, кои се трајни, а кои заради нив следи огромна награда кај Господарот Аллах Субханеху ва Тааля. Оваа порака, препорачајте им ја на постарите луѓе, на немошните луѓе, на оние кои на вистина се заковани за кревет. 100 пати Субханаллах, 100 пати Алхамдулилах,
стопати Аллаху Акбер, стопати ла иля илля. Ова секако важи за секој човек, секој еден верник кој тежне и копне да постигне толку огромна награда од 100 робови на Исмаил, од 100 кони, од 100 камили и од целиот простор меѓу небесата и земјата да се исполни со овие зборови ла иля илля. Порака која вреди да се запише со златни букви, порака која треба да зема дел во нашиот живот. Асаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату.